Почитуван заменик амбасадор на Соединетите американски држави во земјава Ерик Мејер, почитуван амбасадор на Народна република Кина, господин Џанг Зуо, почитуван директор на ТИРС Деспотовски, почитуван заменик председател и генерален директор на Young Feng Safety Systems Майк Хейг, почитуван извршен директор на ARC Automotive Алекс Чин. Поздрави до тројца мои бивши колеги со кои што 2003 година работевме на имплементација на брзиот интернет во Македонија. Врвни менаџери Анастас, Јанис и Владко. И кога ќе ги видам тука присутни, знам дека оваа фабрика ќе биде успешна, бидејќи на вистина се работи за тројца врвни менаџери. Поздрав и до сите вработени, до медиумите и до сите граѓани на државата. Денес со менаџерскиот тим на Young Feng и ARC Automotive, кога направивме обиколка на погоните, видов многу енергија и ентузијазам кај вработените во фабриката. Dear Deputy Ambassador of the United States of America, Mr. Eric Meyer, the Ambassador of the People's Republics of China, Mr. Zhang Zuo, dear Director of the TID, Mr. Jovan Despotovski, dear General Director of Young Feng Safety, Mr. Mike Haig, dear Executive Director of IRC Automotive, Mr. Alex Chin, dear employees, dear representatives of the media, dear citizens of North Macedonia. When I see three of my colleagues here with whom I worked in 2003 on establishing a fast internet, Anastas, Yanis, and Vlatko, three great managers, I knew from the very beginning that this was going to be a very successful project. Today, with the managerial team of Young Feng and IRC Automotive, when we did the tour in the factory, I saw so much energy and enthusiasm with the employees of the factory. Ова особено ме радува, затоа што тие се моторот на економијата и без нивната посветена работа едноставно нема напредок. Добрите услови за работа, квалитетните инвестиции, како оваа овде, посветеноста на зголемување на платите, но и добри услуги кои ги нуди државата, се предуслов за среќни и продуктивни работници. Креирањето на добри економски политики и услови за компаниите значи директно вложување и во квалитетот на животот на работниците. This is really great to see because I know that the satisfaction of the employees is the engine of the economy, and without their dedication, there is no progress. Good working conditions, high quality investments, and dedication to increase the salaries, but also good services that the state offers, will be the precondition for happy and high productive workers. Creation of good economic politics and conditions for the companies means direct investment in the workers' quality of life. Јас точно знам колку е важно да се задоволни работниците. 22 години својата кариера ја градев во приватниот сектор. До стапувањето на функција во владата и самиот работев во фабрика налик на оваа. И знам што значи како е да станеш секое утро и да дојдеш да произведуваш и да испорачуваш вредност за компанијата, која понатаму плаќа даноци на државата, од која што се финансираат сите функции кои што државата треба да ги обавува. I know how important it is to have the workers happy because I spent 22 years of my career working in the private sector. Before I took up my position in the government, I worked in a factory that is very similar to this one. And I know how it is to get up every morning and go work and produce value for the company that continues to pay taxes for the country. This is how actually the country finances all its services for the citizens. И на тој дел од животот сум особено горд. Целото тоа искуство ми овозможи да стекнам знаење, пристап и вештини кои не се добиваат само со седење по канцеларии и кабинети, знаење кое денес е применливо
за формирање на политики кои навистина даваат резултат, раст, развој и справување со кризата. And this makes me especially proud because all of this experience enabled me to acquire new knowledge, new skills, something that you cannot gain by sitting in an office. Knowledge that can be implemented, applied today in order to make policies that really create good results, growth and development. Денес не е лесно да се привлече инвестиција, особено после пандемијата со COVID-19 и посебно во време на војна која што се води во Украина, во утежнати економски услови, во нарушени синџири на снабдување, при високи стапки на инфлација. Но токму нашиот пристап го потврди спротивното. Во текот на изминатиот период, денес, но и во идниот месец, гледаме отворање на нови производствени капацитети. И затоа, како што го потврдија тоа и меѓународните финансиски институции, како и независни аналитичари, Северна Македонија има во регионот најдобар пристап во привлекување на странски инвестиции споредено со бруто домашниот производ на државата и државите во регионот. It's not easy to create a climate for investment, especially after the COVID pandemics and the war in Ukraine, with disrupted supply chains, with high percentage of inflation. But I know that in this period, today, next month, we will have new investments and we will open new capacities because, as the international financial institutions say and the independent consultants, North Macedonia has one of the best approaches to attract foreign investment in comparison with its GDP. Живееме во неизвестно време кога е навистина тешко да се предвидат последиците со кои ќе се соочиме во годините после кризата. И од тука, по моја насока, ние делуваме по две линии во владата. Најпрво, мора да се осигураме во ова несигурно време дека никој нема да е оставен сам за да се справува со кризата. Донесовме нов пакет антикризни мерки од над 360 милиони евра за подршка на оние на кои најмногу им треба, затоа што тоа е солидарно и неопходно, затоа што јас предводам социјалдемократска партија и социјалдемократска влада и тоа е вистинскиот пат во време на ваква криза. Исто така струјата ја субвенционираме за над 600.000 домаќинства, но и за 72.000 мали потрошувачи, фирми кои вработуваат 98% од вработените во државата. На тој начин, нивните сметки се 5 пати пониски од тоа што би биле без владината субвенција. It is very insecure to work in conditions like that when you don't know what the consequences will be. That is why the government of North Macedonia works in two directions. We don't want to leave anybody alone, and that is why the government adopted a package of measures that is a sign of solidarity. I myself belong to a social democratic party, and that is why we decided to have state subventions, subsidies of 360 million euro. The second direction is the subsidies for the electricity for more than 600,000 households and 72,000 small consumers. That is why we are sure that the households will have electricity bills that are going to be 5 times lower. И како што кажав, струја, храна и енергенси мора да има, и тоа за сите. И од тоа нема отстапување додека јас имам контрола врз процесот. There must be electricity, food and fuel for everybody, and there will be no concessions about this as long as I'm leading the government. Од друга страна, многу важно е да имаме јасна стратегија за економски развој и долгорочна стабилност на земјата. Ние таа насока ја имаме, насочени сме кон економски развој на општеството, создавање услови за отворање нови работни места, европска ориентација со цврсто зачувување на нашиот национален интерес. On the other hand, it is very important that we have a clear strategy for economic development and long-term stability of this country. We know this direction.
we are directed to the economic development of the society, building and creating new jobs, European orientation with preservation of our national interests. Мора да мислиме на иднината и затоа на почетокот на овој месец во земјава почна со работа најголемата досега соларна електрана од 17 мегавати капацитет, која ќе произведува и веќе произведува електрична енергија, еквивалент за задоволување на 5500 домаќинства со електрична енергија или еквивалент на потрошувачката на целиот, на сите основни и средни училишта во државата. Од нашето сонце чиста и обновлива енергија, која воедно ќе ја штити и животната средина. Ова е нашата иднина и нашата визија, енергетската трансформација на земјата да се прави чекор по чекор, одлучно и со силни чекори напред. Веќе на крајот на прошлата недела беа донесени сите законски регулативи и нормативи со кое што е остварено барањето на сите граѓани на нашата држава, кои што со декади бараа да се олесни процедурата за инсталација на фотоволтаични системи на нивните кровови, да може сами да произведуваат електрична енергија. Веќе нема потреба од дозволи, од сложени проекти, туку со изработка на изведбен проект, секој ќе може да инсталира, а со променетите правилници веднаш да бидат приклучени на електричната дистрибутивна мрежа на универзалниот снабдувач. Истото тоа важи и за компаниите кои што инсталираат системи до 40 киловати моќност, а за домаќинствата до 6 киловати. Со тоа ја заголемуваме енергетската независност, ги намалуваме сметките на граѓаните, но истовремено ги изголемуваме и инвестициите во зелена енергија. We have to think of the future. In the beginning of this month, in this country, we have the biggest solar plant producing 17 megawatts that is going to produce enough electricity for more than 55 households. This is our future, this is our vision, and this is the energetic transformation of our country. We also decided and we also adopted the regulations and the legislation that has been worked on for decades, which allow the households to install their own photovoltaic units on their roof, project that is accessible to everyone, and they can then be connected to the main electrical distribution network and the biggest electricity supplier. This also goes for the small and medium-sized companies, which can in this way produce 40 kilowatts. This is going to bring our independence in energy. It will also bring our investments in renewable sources. Нашата држава има ресурси, има сонце, вода, почва и сето тоа се ресурси кои може да се искористат за нашиот развој. Откако сум јас премиер, за само 10 месеци во државата се инсталирани во Осломеј и во Источна Македонија од страна на Гени 27 мегавати соларни централи капацитет. Тоа е повеќе од инсталацијата во 11 години на претходната влада. И ако на таков начин продолжиме, на сигурен пат сме да обезбедиме транзиција и енергетска независност на државата. Our country has the resources, it has sunshine, it has soil, water. All of these are resources of energy. And ever since I've been a prime minister, only in Oslomej we produced 27 megawatts of electrical energy. And it hasn't been done in the previous 11 years during the previous government. This is only the result of our idea and vision how the state should go ahead and how we should ensure our energy independence. Знам дека е време на криза, но развојот не треба да запре и потврда за тоа е овој настан овде. Компании како Јангфен и Јарица Автомотив ги прошируваат своите капацитети овде, основаат нова заедничка инвестиција
што ќе отвори нови погони, производствени линии и работни места. Во оваа прилика сакам да им се заблагодарам на менаџерскиот тим, на двете компании, на управните одбори, на собствениците. Тие препознаа во нашата држава подрачје за безбедно инвестирање и држава која нуди одлични услови за вложување. Отворањето на вакви производствени капацитети се ветер во грб на нашата држава и ја прават конкурентна на глобалниот пазар. Оваа заедниска инвестиција на овие две светски познати компании ја прави Северна Македонија земја во која се произведува и од која се извезува високо квалитетна опрема за светски познати брендови од автомобилската индустрија. The development must not stop, and this event is a proof of that. That is why I would like to thank the two companies, ARC and Yanfeng, to their teams, to their employees, for recognizing this country as a safe investment area. This investment is going to be the wind in our back that will make our country competitive on the world market. And North Macedonia will be recognized once again as an exporter of high technology automotive parts. Оваа нова инвестиција за која денес сме овде, според менеджментот, ќе биде вредна 30 милиони евра и новиот производствен капацитет ќе биде пополнет со уште дополнителни нови 100 работни места. Ова е можност, како што кажав, за младите, бидејќи компаниите со европски и светски стандарди отвораат работни позиции и за високо квалификувани кадри. This investment is worth 30 million euro, and it's going to open 100 new jobs. This is a great sign for young people to see that high quality companies are investing in this country. За помалку од 10 месеци, само од почетокот на годинава, заклучно со септември, во технолошко-индустријските развојни зони се отворени 1600 нови работни места. Со новиот концепт на ТИРС и пристапот на владата за привлекување инвестиции, во изминатите 18 месеци се постигнати договори од 620 милиони евра. In only 10 months, and thanks to the great development policy of the Technological Industrial Development Zone, we opened 1,600 new jobs, and thanks to the policies of the government, the investment totals 620 million euro in just 18 months. На крајот сакам уште еднаш да им честитам на инвеститорите, на целиот менеджмент тим за оваа инвестиција. Сакам да им посакам многу успех во работата и сакам на сите да ви се заблагодарам за вниманието и присуството денес тука. And in the end, I would like to congratulate to both teams, to the employees for this investment, and I wish all of you great success and thank you for your attention.